И официјално од денес македонската ИК банка се ребрендира во Халк банка. Ребрендирањето е резултат на фактот што банката во април оваа година беше купена од страна на Халк банк од Турција. Новото име за официјална употреба е Халк банка АД Скопје. Откако станавме водечка банка во Турција, сега целта ни е да станеме силна регионална банка, а на патот кон оваа цел, Македонија е нашата прва дестинација, нагласи Јуџел Инан, главен извршен директор на Халк банка АД Скопје. Today is the first day that this Ние сме горди што го носиме името Халк банк. Ова не претставува само промена на името на банката, туку и почеток на една нова ера во македонскиот банкарски систем. Со силата на Халк банк ние ќе ги воведеме најсовремените системи, производи и финансиски решенија во корист на македонските компании и граѓаните, како и странските компании кои работат тука. Халк банк ќе донесе нова динамика во македонското банкарство. Инан нагласи дека ја избрале Македонија како прва земја во која што инвестираат во регионот, поради стабилниот финансиски систем и стабилната економија во нашата земја. Халк банк е основана уште во 1938 година и е една од најголемите банки на турскиот банкарски пазар. Заклучно со крајот на 2010 година, Халк банка остварила актива од над 35 милијарди евра и капитал од 3,5 милијарди евра. Банката има над 700 филијали во Турција и во странство и преку 13.000 вработени.